Во месецот на Рамазан, Организацијата Ахмадија Муслимански Джемет во Македонија во соработка со хуманитарната организација Humanity First или Први во хуманоста, по повод празникот Рамазан Байрам, реализираат активности поврзани со хуманоста. На семејството од ранливата категорија во Берово им беа поделени хуманитарни пакети со храна, со цел рамазанските пости и тажните верски денови да ги поминат во добро здравје, семејно единство, мир и радост. Оваа хуманитарна акција е од страна Humanity First. Оваа хуманитарна активност е помогната од страна на Humanity First од Германија. Тие испратија честитки за Байрам. Нашот исламски пратеник посочува дека во месецот на Рамазан е потребно повеќе да се насочиме кон Бога и ова е ваква активност. Хуманитарните пакети се делат меѓу граѓаните и не се прави разлика дали се муслимани или христијани. На сите им се помага, бидејќи сите се создадени од Бога. Humanity First помага на секаде во светот, а помагавме овде и порано, а и сега сме овде. Оваа година хуманитарни пакети со храна, како и лекови, се обезбедени со средства во висина од околу 10.000 евра. Дел од хуманитарната активност и градоначалникот на Берово. Сакам, значи од името на општина Берово, да се заблагодарам особено на хуманитарната организација Муслимери Ахмед Джемал, значи која овозможи да во времето на рамазанскиот пост дел од граѓаните со муслиманска вероисповед добијат одредени прехрамени продукти, значи кои ќе му овозможат да полесно го поминат празникот и истовремено на сите граѓани од муслиманска вероисповед им посакам во период на рамазански пост, значи добро здравје, лични семејни среќа, мир, спокој, соживот во општина Берово и да заеднички со љубов ја градиме општината во наредниот период. Оние кои добија хуманитарни пакети со благодарност за помошта. Добра е ваа помош. Благодарение за празникот. Добро е секоја година даваат. Значи нема промашај кај нив. Добро е тоа, за сиромашните луѓе е добро да се даде. Убаво е тоа што го даваат. Благодарни сме. Многу сме благодарни за таа помош, како не сме невработени лица, мор, па пада на Господа. Супер е, секоја година ни дават луѓето, значи ние сме задоволни. Значи не делат. Било турци, било роми дават. Значи ние сме задоволни од нив многу. Секоја година ни дават. Хуманитарна активност по повод месецот на Рамазан се реализираше и во Куманово, а денес ќе се делат хуманитарни пакети во Кочани и Виница. Во очи на големиот празник Рамазан Байрам, хуманитарни активности ќе се реализираат и во Пехчево. Ќе се делат хуманитарни пакети, а ќе се посетуваат и болни лица, на кои ќе им се делат и лекови.